Речиси 2 милиони патници за само половина година, македонските аеродроми со рекорден раст. Во првата половина од 2026 низ аеродромите во Скопје и Охрид поминале речиси 2 милиони патници, што претставува раст од 28% во споредба со истиот период лани. Зголемениот интерес за авиосообраќајот се должи и на отварањето нови директни авиолинии, кои придонесоа за поголем број летови. Од јануари до јуни биле реализирани повеќе од 13.000 летови, за 7,6% повеќе од лани. Министерот за транспорт се гордее со овие бројки и очекува до крајот на оваа година за првпат аеродромите да ја надминат бројката од 3,5 милиони, а целта се 4 милиони патници, до која, според Николовски, брзо ќе стигнеме. И Скопскиот и Охридскиот аеродром се најбрзо растечки во своите категории во регионот и тоа ќе продолжи да биде така. Јас сум многу, многу горд на оваа политика. 28 нови дестинации имаме. Во текот на кризата која што беше предизвикана од војната во заливот, скоро и да не се почувствува кризата. Дополнително со керозин од Скопскиот аеродром се снабдуваше и аеродромот во Приштина, а делумно и аеродромот во Ниш. Така што покажавме дека можеме да ги развиваме двата аеродроми и се одиме на многу, многу повисоки цели. Позитивниот тренд продолжил и во јуни. Само во овој месец двата македонски аеродрома опслужиле 15,6% повеќе патници во споредба со јуни минатата година. Според податоците на ТАВ, во првите шест месеци како најфреквентна дестинација се покажал Истанбул, а потоа Минхен, Базел, Дортмунд, Цирих и Франкфурт. Остануваме фокусирани на создавање нови можности за раст, проширување на мрежата на дестинации и обезбедување квалитетно патничко искуство, со цел македонските аеродроми да продолжат да ги надминуваат очекувањата и во наредниот период. Статистиката покажува дека меѓународниот аеродром Скопје во првите шест месеци од годинава опслужил 28,6% повеќе патници отколку во истиот период лани, додека бројот на летови е зголемен за 6,5%. Охридскиот аеродром пак бележи раст од 18,2% со 122.638 превезени патници, а бројот на реализирани летови достигнал 907, што претставува зголемување од 26%. Најмногу директни летови од Скопје има кон Германија, Турција, Швајцарија, Италија и Шведска.